Добро утро, екипа. Се вративме во Скопје, но сигурно се прашувате зошто има ехо на ова видео. Причината е... Соба! Што? Ја правиме мојата соба. Како ја правиме? Со што ја правиш? Еве, луѓе, ова целото е собата на Марк и денеска конечно ни доаѓаат, еве, Џонка ги средува прозорите да бидат сјајни и чисти. Ама и тука. Што ќе има таму? Не, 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 не. Викам, тука нека да среди. Ги чекаме од Уника да дојдат дечките да ги донесат сите работи, бидејќи ова е огромна соба, има не знам колку квадрати. Ова ќе биде на Марк собата, тука ќе местиме се. Значи, треба да има кревет на спрат. Позади ќе биде работниот дел каде што ќе има плус алатчиња. Доле ќе бидат шкафчиња и некои работи за лего. А што е најако, вика дека ќе ги качуваат сега сите работи со кран. Но не знам како, бидејќи овдека имаме една мрежа, ова е отворено. Овој големиот е цел со мрежа, овој не се отвара, овдека е... Балконот мора, ама мора да исчистам прво. Балконот е за алишта кај нас. Ја на балкон не памтам кога последен пат сум искочил, да ви кажам искрено. И кога купуваме стан, никогаш не сум гледал да има голем балкон, бидејќи многу ретко седиме. И кога ми каже 44 квадрати, 6 квадрати тераса. Значи, ствари, станот е тебе 39, тамо 38. Така да, сум сакал вака, ако сакам да идам надвор, си искачам у парк. Не седам на тераса да пушам цигара. Оваа бомба што ја гледате тука, пола од работите треба да идат кај Марк во соба. Ова ќе биде иначе тука нашата соба, до цела. А мисли што ќе беше ако сме ја направивме соба тука. Леговци, меговци. Да. Значи, овој кревет треба да го тргнеме од тука, ќе си имаме ние само душе како што спиеме и ова се, пола од ова ќе оди кај Марк во соба. Што ме радува мене е што конечно мојата канцеларија ќе се ослободи малце. Ќе имам неколку фиоки каде што ќе можам да ставам работи, бидејќи сега мојата канцеларија е како гардеробер. Сите доаѓаат таму, ја додека работам, они да се облакаат. Е, сега се ќе си дојде тука или таму и ќе си имам конечно слобода. За сите оние геџети. Што? Аха, што се смееш, џабе се смееш. 100% ќе биде тоа. Да знаеш дека работи малиот. Еј, само да знаеш дека кога ќе биде готова собата, сам ќе си чистиш. Ова е кафето што го пиеме. Еј, абе, немаме, бе. Што? Чекај да видиме кај ќе идат луѓето. Не. Ете ги. Чанг. Ајде да видиме кај се. Ете ги таму, веќе се распакуваат. Ај, здраво, живо! Арни! Добро утро. Ајде, кажи ми се, што ми вика, од тука со кран нешто ми збори. Да, да. Што таму ние имаме, на пример, ова мрежа. Сега ќе видиме, ќе се качам да видам од таму. Не знам, ќе видиме, чекај, таму седи. Он е спремен. Спремен е, гледа. Една опција, друга опција, да видам што ќе кажеш сега за кранот. Значи, таму со мрежа се тие. Тој со овој има една, ама... Да, мрежа е фиксна, така? Да. Фиксна е, да. Ова се отвара? Да, ова нема мрежа тука, од оваа страна. Ама да не ти е многу тенко. Ќе извадиме мрежа, после пак ја вратиме назад. Добро. Може така? Поедноставно ќе биде, само да и тоа што ќе може да се намести таму, да не смета на сообраќај, ме разбираш? Готово. А овој е поширок, поголем. Да, ама има поголеми ствари што не може да поминат. Ќе мора да ќе извадам мрежата сега, после ќе ја вратиме исто. Добро, добро. Бачкиве се толку профи што дури ни го пазат другиот дел од станот. Овдека сега ова сме го ставиле ние вака, ќе се става некако филц, уште не знам што е, ова бело, ова нешто тука, како заштита од гревење најверојатно. А иначе овдека ќе се паркира тој со кранот. Значи вака пова ќе поминуваат. Да, патека за движење. Сега не сум го идел тоа со други мајстори, да ви кажам искрено. Ова може и цело време да остане вака. Стигна и кранот, од тука сега ќе го качуваме таму горе. Еве, луѓе, ова тука се што го гледате, треба да оди е таму. Ова е како лифт, бе, луѓе. Видиш? Ја мислев дека кран го крева. Ова само едно ќе оставиме, бидејќи е огромно и ќе ми биде тешко да го стават внатре. Како ќе го прекачиме ова сега? Ова е по лифт, другите ќе останат. Тешко, не може тоа да го качат тука. Ќе го спуштаат надоле. Е, за Африканци работаа луѓе. Еве, дури стаклото го извадивме. Значи сега имаме ова што знаеме, ова дека е за мрежата да не паѓа нинџата од горе. Ова ни е терасата за стаклото. Ако како ги знаат, е даскичка, секоја даскичка за што е? Ево, едно парче даска. Ова е за За скалите, сигурно. За скалите, да. И тие две малечки видов како лего коцки изгледа. Тие се полици. Не знам. Полици. Пази, Марк. Пази, Марк. А тука што има? Тука ќе има многу играчки. А мора да видам како изгледа. После. Кога е тоа после? После, после. Марк, директ јас со баба. Браво. Браво, браво. Гледајте колку работи има. Све за во собата на Марк. Ги каживме сите ствари. Не е ова само тука што го гледате во моментов, не се секирајте. Ова што е, не знам, каква масичка е. Маса е. Ова работна. А, ова, ма не бе, ова е бирото, бе, се крева, гледаш? Види, се крева, да. Леле, А, тоа е, ова изгледа моја соба ќе биде. Да, да, така ми стои. Капшанов. Еве уште, еве ја карпата за качување. Фиоките, шкафчиња, сваштари, Марк. Вау, вау. Ова не знам што. Не знам што е, со прозорче. Не памтам ова што е. Ти Не знам. памтиш? Не. Ова нешто за качување. Не, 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 не е за качување. Тоа е А, под креветот нешто. О, да! Или на под, како скалите тука и ќе биде како прозор. На скалите вака. Искрено појма немам. Значи сега сум скроз изгубен. Не знам ништо кај што треба да биде. Толку многу ствари има. Види сега да има вакво за да имаме светло. LED light. Колку ќе биде добро. Лудило! Види како ги наредиле овдека. Џан, да гледаат како што ќе се работи. Да им биде полесно. А тоа што правиме? Еве до кај сме, екипа. Овој дел е готов. Џанг, значи, тоа што ви кажав, фиоки, тк, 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 по скалички. Другите фиоки, значи ова тука само е за Марк да си влага да си работи, зашто ја треба да се згушувам да влезам. Танк, ова е тука, цел гардеробер, каде што ќе има, не знам што ќе ставаш таму, Џони. Па летно осветло го ставиме овде понапред. Аха. Да биде попрактично сега што не го ставиме позади за да се буташ. Добро, готово. Ево го креветот на Нинџа, тука ќе има мрежа, нема да мислите, е, ќе падне детето. Не сме будали. Ги имаме скалите спремни. Еве да не се секираме дека Марк нешто ќе прави екзибиции за скокање таму. Се спрема струјата. Јала фенси копче како авион да сме. Еве, конечно, триаголникот, чирот го нема. Тука е спремно за леговците на Марк, данг, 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 да се испонаредат. Еве едно шкафче. Искористување простор максимално. Пак имаше такви, таква, у бродот. Ајде, пушти. Лево е за внатре. Аха. Десно ти е за горе. Ето, горе го пушти. Вау, дојди. Ла, колку добро. Другата за внатре. Внатре во шкаф? А, тука види. Вау. Значи, ова ќе биде мој на мајката соба. Не може. Таму да си спиеш. Не може, ова не може, многу јако. Е, што ако Ајде, влези таму. Уште малце тебе нема да те собира таму, таман за татко. Многу јако. Значи, почнуваме сега со Марк, кој дел ова, бе? Ово ли не ми такнува? Ово ти е работниот дел. Тука ќе седиш, ќе учиш, ќе работиш. Единица да друго ќе ти биде. Да, тука ќе ти бидат алатите. Франкфурт. Таму горе. Некако мала соба ти дое сега, не? Ајде, искачи таму, се направиш лом, не ми спрета на луѓето. Да, пази. Еј, а што се со ласериве, брат? Еј, Марк, пази, ова, видиш? Ласер, дзанг. За правец. Си видел Тоа да? не стече? А, пробај, да видиш како ќе ти го исече прстот. Next level Не е technology. така како на цртаните. Ле, Марк. Чак! А! Видиш, без прст останав. Значи, собава, луѓе, ни испаѓа лудило. Денеска има многу работа да се завршува, но ова не е се, мислам дека утре ќе дадат уште еднаш да се завршат финесите, она да се, оние фините детали што ги кажуваме ние тука. А ова е најјакото. Овие ги барале не знам колку време луѓето, не може да ги најдат од каде да ги земат. Профи, оригинални за качување. Еве работната маса, а ова е, гледате, со левели е, може да ја креваш, да ја качуваш нагоре, да биде повисоко за кога ќе порасне Нинџа. Сега главното за Марк. Марк, ти викаш денес да не го местим, а? Утре. Ништо, ќе чека сега, тоа е, што да правиме? Се со ласери, гледате? Одлично. Пасент. Видете ги столаживе. Јас треба да се качам. Јас треба да направам латес. Ајде да ви кажам. Ајде, Марко, да се качиш. Па не си испрља собата. Ајде, Нинџа. Нема многу високо, малку. Не те каучот доле се оставен, пази. Вежбај, вежбај. Сега каде? Тука, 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 тука некаде. Нема далеко. Далеко, сега тука за може да се. Не, не. Болке те. Не, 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 Доволно. Е, така. Доволно. Добре, за загревање добро е. За загревање, да, за прво. А, ти. И да чуеш, сега ќе треба горе да се фатиш на жијата. Ти уште ги нема ставено, треба горе да почнеш да идеш, така? Лале, тоа за мене ќе биде, Марк. Ајде, се симни се. Ајде, полека. Браво, браво. Браво, Нинџа. И ова светло овде, да се пали овде. Ова? Не, не ви. Биде малце високо. Брат, како го преде, така го преде. Не, не ви се мешам. Ова светло му е за ова, за ова тука. А, добро. Да, а овие, ова под работниот дел и овој дел, ќе направиме тука. За червено исто. Добро, топ, окей. Треба да се активира. Сѐ уште не е активирано. Веќе чекам. Таму што ќе ставаш? Таму ќе ставам Лего и тука ќе ставам Лего после веќе. Да, а тука? Наредените Лего? Таму планирам да ги ставам. Каде ќе ги ставев книгите? Те таму за школа, иди горе од нека. Еве ти овде, тука книгите. Е, каде таму рече дека прво за алатите. Тука е за алатите, тука е за книгите. И овдека горе. Чанк. За денеска сме готови? Да. Утре ќе дојдеме во 9 сати треба, да може да ги средиме овие параваните што со мрежата. Овој делов тука да се намести. Да се среди светлото и некои си финеси што треба што остануваат сега што да се Утре би завршиле? Да, да, утре завршуваме, да. Топ, топ, топ. Сега за сега супер испадна. Така. Лудило. Е, па тоа е тоа. Готово. Се гледаме утре. А сега, ова е утре. Стигнаа мајсторите. Денеска завршуваме сѐ најверојатно. Така треба да биде. Еве ви уште еднаш светло. Ова, колку луѓето имале проблем да ги најдат. Бачко, колку време ги баравте овие? У процес беше тоа. Да, да. Значи, овие што гледате, доколку сакате да направите со Уникат нешто, ако сакате вакво нешто, со него ќе си имате проблем. Да знаете, не било баш лесно да се најдат. Денеска имаме овој дел тука да се фиксира, затвори, овдека мрежата за висење, овдека што има да се затвори. Ти дали си спремен? Да. За што си спремен, уствари? Ајде, влези тука. Ајде, гитла. Кукичка! Интересно е таму? Кукичка? Еј, еве го овој. Еве, проба сега. Сега те пуштам, пази. Атес му правиме. Да. Да, да, сега му правиме атес. Манки. Ајде, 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 вади прстот. Го тестираме сега. Чекај да. Ај, Добро е. Те држи, брат, еве висиш. Готово. А гледајте ги сталажи, луѓе. Книги ми се тие. За книги? Да. А овдека што ќе ставаш? Таму исто за Лего. Ла, лудило. Да, имаш гумени подови, не се ивелица. Подлога имаш гумен. Вау. Сега ќе ги донесат и металиве за кратко. А, за ова дека за вакво. Нели, имаме овде една заштитна мрежа, овде ќе имаме цела, лаптофлексот. Кукичката на Марк. Овдека сега бачковците ќе стават како парапетче, што може да биде и како седење, ќе биде кул. Исто и тука, джанк, ќе биде одлично. Влечи, влечи. Влечи, влечи. Одлично. Видете го ова, спремни за фудбал сме сега. Па Марк, пробај да скокаш, ќе те решам. Значи, луѓе, лудило е ова. Колкав кревет има Марк, види колку голем изгледа. Значи, тука ја, тука Драган. Како ми кажа? Драган. Да, да. Леле, мислам дека ние уствари имаме еден голем кревет и тоа сакам да смениме, затоа што сега ние ќе имаме помалата соба и таму нема да има толку простор. Треба малце повисока да биде? Не допира, да. Сигурен си? Најдобро. Можеме да ја дигнеме ако сакаш малце. Кога ќе бидам поголем. А, добро, добро, ќе бидеш поголем. Значи, роден ден кога ќе ти биде, ќе го викнеме Чичко Тоци да дојде да крене масата, така? Овдека, Марк, утре идеме да купиме алатчиња. Го ставивме душекот тука. Еве го со мрежата, фудбалерска. Значи, таму кој спие вечер, ја? Ја. Не може, мама. Леле, колку е добро. Не може. Добро. Еве како се подесува, да знаете само. Коузи? Многу. Сакам тука да спијам. Едва чекам да видам што ќе наредите. Тука сакаше книги, за да може да чита. Ова уметнички работи. Фини детали. Знаете што е со екипава тука, што се само моментално што работат? Кај нив нема она не можам и она сѐ што мислиш дека еј, вака ќе остане за стално, еј, ова види го, вака ли ќе биде, имаат солуција. Штрафчињава, не знам кај се сега, ги решија, ги сфарба со мало спрејче. Сега од него горе не знам што пре со силикон нешто попунува е таму. Со шминува чистија, пече, секоја мала ситница. Динг данг, динг данг. Даре, готово? Да. Толку? Бачко, ова. Тоцка, ова, бачко, е лудило. Бачко, фала ви многу. Лале. Спремете се сега само да зачисти малце, ви правиме на цела тура, детално сѐ што има, како има, што може да се прави и на крај ќе биде бам, како Марк е опремил на крај со помош на шефицата. После два дена пакување, конечно завршивме собата на Марк и све мислам дека веќе на место. Сега можеме да ве покажеме како изгледа сега собата на Марк. Еве, од тука влеземе. Дечките работат на маса. Тука има сите алачиња. Тука еден дел за најубавите работи. Горе имаме многу простор, уште не е напулнат. Ќе има време, кога ќе иде во школа, ќе има повеќе книги, такви работи. Работна маса. И масата, знаете дека се мрда, се преместува, за кога се качува детето горе и беше страв, нели, ако падне да не се удри во овие ивици, така да секој качување, ова се трга на страна, ова се отвара и тука почнува вечерната вежбање. Егзибиција, да, што прави. Софата е прејако и овој дел за качување многу, многу, многу добро. Тука имаме позади прозорот, имаме закачалки за торби, ранци, такви работи. И тука имаме еден голем плакар. И ова веќе полн со алишта, со неколку играчки, микроскоп има таму, такви работи. После отворен дел, исто за книги, играчки, направен леговци. Тука кај прозорот стои телескопот. Креветот е, мислам дека најјакиот дел на собата. Шо мислиш, креветот или закачување? Шо е? Не, ова не. О, работна маса. Работната маса и ова закачување. Да. Многу ми е добро. Да. И уште тука ќе ставиме компјутер и тоа ќе биде топ. Да. Кога ќе ставиме компјутер? Кога ќе научам да читам и да пишувам. Под кревет имаме огромен дел и ова тука имаме уште место. Под кревет имаме за леговци, такви работи. Качуваме на креветот. Тука има тие големи играчки што многу ги сака. О, hello, Бела! Во измеѓувреме не стигна другарите од бродот. Памтите? Бела. Под сите скали имаме фиоки, веќе наполнет со играчки. И позади врата, овој дел, ова многу ми се свиѓа. Ова за книги исто. И тука, ова, сите фиоки се за лего, што се веќе или направени, или само фигури, или само коцки. И во овој дел, кога ќе порасне Марк, ќе имаме телевизија. Што ќе кажеш, Марк, за собата? Претоп. Претоп! И на Бела, тебе ти се свиѓа? Многу убаво. Многу убаво. Еве комшо, Самзи. Овој што не пие. Да. Еј, знаеш него? Шо? Ќе дојме вака по невестата, односно по младоженецот, извини. Знаеш младоженец? Не. Абе, Марк и Бела. Engagement, о, не, тука бавиме со Бела. Ле. Ова е документирано веќе. Епа, екипа, тоа е собата на Марк, доколку сакате да видите уште нешто, нешто што не ви покажа Едит, кажете ни, мислам дека се покривме, пишете ни, алачињата се спремни, еве како работи Марк. Тоа е тоа. А ова тука, да знаете, можам дури ја да се висам, само мрзе се качувам сега. Ова е многу битно што ви го зборев, дека масата се трга. Кога се качува Марк, кога скока врз душеците, ова е тргнато. Значи, немојте да мислите дека не сме мислеле на овој ќош тука. И ние сме мислеле. Океј, тоа е тоа. Во наредно видео ви се јавуваме од Малдиви. Peace!